Сада се. Знаеш ли што е божествена иронија? Што? Прв дел. Овој, ја да го менјам Јону за емисија. Да. Види, мислам. Што? Делфин. Јонус на турски делфин. Епа, Филип плива. А што значи агим? Филип. И сакам грбно плива, затоа не се разбираат. Зашто да не го говараме ако Јонус значи делфин, агим да му најдеме ново име. Не го говараме во позитивна смисла збориме. Да. Види, како го говараме пред јавност, пред да пред едно 20 луѓе. Ја и Јонус имавме чисто за гледачите. Ја и Јонус имавме еден многу интересен дуел. Ќе седнеме ние можеби у текот на сезонава и сите заедно ќе дискутираме. И имавме еден дуел у кој што да, буквално ја го начекав него. Како го начекав и зашто? Имаше неколку настапи он у кој што ме спомнува, ма ја не бев присутен. И не викнао само вистина, дуел, нешто се закачивме и он... Движи си го микрофон. И он из... Добро, не знам, треба се навикнам. На ова, треба се навикнам. Само да ми кажете дали добро се слуша. Да. И се закаравме нешто емисија, не е битно што како, кој сака може да најде на YouTube, он го извади микрофонот и си отиде. Да. И овај, таа емисија е историски најгледана емисија на сите времења на само вистина. Што и не е Мира така големо достигнување. Па стотина илјади, па за нив да, за нив да, не бит, мене ми е небитно. На Мира и кажав уште тоаш ќе видиш, она беше водител, ќе видиш дека ќе биде многу гледана емисијата. Сега Мира, после две години, после тоа најавува вика дуел на деценијата Заев против Мицковски, или Мицковски против Заев. И поминува дуелот со помала гледаност од мојата емисија со Јонус. И ја и пишувам, кој дуел на деценијата, кога дуел на деценијата беше? Само еден дуел може да... Како би бил тој, како бе тој дуел меѓу двајца добри пријатели? Затоа викам... Овај... И Мира... Тоа бил пријателска...